Започна откупот на тутун во Карбинско. Годинава договори за откуп во овој регион потпишале 160 производители, кои на откупните пунктови ќе донесат околу 120 тони тутун. За сега продажбата на жолтото злато тече нормално, по цени повисоки од ланските. Прва класа ти е негде 285 денара, втора 200, трета ти е 145 и четврта 60 денара. Досега најголем дел од донесениот тутун во пунктот во Карбинци се откупува по втора и прва класа, додека проценителите трета класа речиси и да не регистрирале. Годинашниве цени конечно ќе ги исполнат барањата на производителите. Абе, испод 200 сега да не сме доле, испод 200 динара просекот да не е доле, да речеме. Ние незадоволни, треба да видиме над 200 нагоре да бидеме задоволни. Ако падне 200 нагоре, не сме задоволни. Повисоките цени годинава се резултат на намаленото количество на произведен тутун, но и на неговиот квалитет. Квалитет на тутунот има во оваа година и затоа луѓето добиват добри цени. Но за да обезбедат сигурна цена, тутунарите бараат намалување на класите. Да нема трета класа, да се исклучи трета класа, само прва и втора да има. Оти тутуна е малку оваа година, и затоа, а поубав е од лани, од поне е поубав. Инаку, минатата година во Карбинскиот регион беа откупени околу 166 тони тутун, односно целиот произведен минатата сезона. По просечна цена од 194 денари за килограм.